револтирани и со свирежи. На собраните граѓани на улицата Питу Гули не дозволија градежната механизација да продре до гаражите и да ги срамни со земја. Ова е втор пат како пропаѓа обидот за уривање на овие објекти, кои се наоѓаат на местото каде треба да никне пат до плацевите на водно, за кој јавноста дозна од бомбите на СДСМ. Да го заштитиме зелениот појас, затоа сме доедени денес овде. Ке биде проблем зеленилото, ке го нема, се руши ридот. Тие сакаат тука там прават пат и да на брдото горе над нас што е, шумата да ја исечат и да направат градби тука. Тоа е проблемот, блокираат целиот простор и циркулација на воздух и зеленило ке нема. И мислам нека не може брдото уопшти да поднесе толкави површини на градби. Градежните инспектори, придружувани со полициско обезбедување, направија записник од ситуацијата на терен, пошто граѓаните ги испратија со свирежи. Од секторот за инспекцијски работи при Обштина Центар, била дека решенијата за уривање на гаражите ќе се спроведат кога ќе бидат создадени услови за тоа. Јас поднесов заедно со комшиите, они покасно ќе поднесат, одредена градежно-техничка документација која што треба да биде основа за одлагање на ова лудило што треба да го спроведат. Меѓутоа, како што гледате, власта на чело со Груевски продолжуваат со своето лудило и сакат да го терат тој налудничев проект. Немојте да се изненадите дека они нема да имат снага, односно желба и намери во своето лудило да дојдат и на полноќ, кога сите ќе спиеме тука. Граѓаните се жалат дека со обидот за сечење на 20.000 метри квадратни шума се загрозуваат нивните домови на сметка на нечии политички интереси. Да го сирам.